2017-та ќе биде година која ќе започне со изградба и реконструкција на рекорден број на патишта. Со исто темпо продолжува и 200 километри автопатската мрежа во Македонија, а годинава дополнително ќе започнат и две нови автопатски делници. Ова денес го најави министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, кој додаде дека оваа година ќе започне изградба на три нови експресни патишта во должина над 100 километри и инвестиција од околу 250 милиони евра. Во делот на регионалната мрежа во моментот се работи на четири регионални патишта, а ќе започнеме со изградба и реконструкција на 37 регионални патишта, инвестиција од преку 55 милиони евра. Во тек е изградбата на новиот автопат Демир Капија – Смоквица, кој ќе го завршиме оваа година, потоа автопатот од Миладиновци до Штип и од Кичево до Охрид, кои очекуваме да завршат во 2018 година. Со почетокот на градежната сезона ќе започне изградбата и на експресниот пат од Штип до Кочани. Во делот на експресните патишта планираме изградба на три нови експресни патишта, и тоа од Штип до Кочани, кој ќе започне со градба на почетокот на градежната сезона, потоа од Штип до Радовиш и од Ранковци до Крива Паланка, кои ќе отпочнат во првиот квартал на оваа година. Исто така ќе распишеме тендер за проектирање и изградба на експресен пат од Битола до граничниот премин Меджитлија, граничниот премин, како и влезовите во Битола. Во рамките на неколкугодишната програма за одржување на патишта преку Македонија пат за 2017 година е предвидена реконструкција на 26 регионални патишта во должина од 47 километри и инвестиција од околу 4 милиони евра.